денес успеваме да ја дадеме таа завршна фаза или отворањето на акцелераторот, кој што претставува прв во регионот или во општина Преспа. Тоа ќе биде новина која што ќе биде прв услов за сите да ја следиме во образованието и поточно да добиваме поквалитетен овошен насад, поквалитетни овошки кои што ќе бидат, значи, бренд не само во општина Ресен, во државата и надвор од неа. Нашата визија е всушност да донесеме технологија која што ќе биде достапна во регионот на Преспа и со која што технологија ќе им обезбедиме и на младите ученици, и на студенти, и на стартапи да прават одредени тестирања, иновации кои што во перспектива би ја подобриле локалната заедница, би имале некаков напредок во паметно земјоделие. Успеавме да го добиеме овој акцелератор со сензорите кои што ќе ги ја мери влажноста на воздухот, почвата и со тоа ќе знаеме ние кога и како да ги третираме овошките. Тоа се таков тип на технологија која што е инсталирана во склоп на училиштето Цар Самуил во Ресен, во нивните насади со сензори. Значи, она што го добиваат, што се добива со оваа технологија, всушност е пристап до податоци од терен, кои што податоци понатаму можат да послужат за одреден вид на иновации, тестирања и се друго што може да се работи во насока на подобрување на животната средина, земјоделието и се понатаму. Лабораторијата ќе претставува можност за учениците од денес тие да ја користат, а кога по неколку години ќе го завршат средното образование, истата да ја применуваат како нови земјоделци на општина Ресен и Преспа.